Почнувајќи од деновите на викендот па до денес, патниот правец од паркингот кај Пониква кон манастирот Свети Василиј е затворен за сообраќај. По овој асфалтен пат може да се движи само пеш, додека возилата треба да се остават на паркингот на Пониква. На новинарско прашање зошто е поставена рампата, градоначалникот Димитровски со одговор. Знаеме дека Пониква е одмаралиште, дека таму се оди да луѓето уживаат, да пешачат и дека сите оние кои што ги имаат викендичките за достава, викенд куќичките, ги имаат клучевите од таа рампа. Целта на оваа рампа е да се спречи да товарните возила го уништуваат она што едвај го направивме со средства од граѓаните на општината, од буџетот на општината, да не се уништува, туку да остане целосен тој пат. Имаме некои забелешки, ќе направиме некои корекции на таа рампа, меѓутоа целта е тоа, да се спречи да товарниот сообраќај минува од таму. Во ниеден случај не е прекината комуникацијата на оние граѓани кои што имаат викенд куќички во тој дел.